Ерменија официјално ја призна Палестина. Републиката се приклучи на резолуциите на Генералното собрание на Обединетите нации со повик за прекин на огнот во Газа. Освен за Газа, повикуваат и на мир во Блискиот исток, за да има трајно помирување на еврејскиот и палестинскиот народ. Од Министерството за надворешни работи во Ерменија велат дека ова признавање е резултат на нивната посветеност на меѓународното право, принципите на еднаквост и суверенитет. Катастрофалната хуманитарна ситуација во Газа и тековниот воен конфликт се едно од примарните прашања на меѓународната политичка агенда што бара решение. Република Ерменија категорично го отфрла таргетирањето цивилна инфраструктура, насилство врз цивилното население и земање заложници и заробени цивили за време на вооружен конфликт и се придружува на барањата на меѓународната заедница за нивно ослободување без предуслови. Врз основа на горе наведеното и потврдувајќи ја својата посветеност на меѓународната право и принципите на еднаквост, суверенитет и мирен соживот на народите, Република Ерменија ја признава државата Палестина. Палестинската управа, која спроведува ограничена самоуправа на Западниот брег, под израелска воена окупација, ја поздрави одлуката на Ерменија. Реакција на оваа одлука имаше и генералниот секретар на извршниот одбор на Палестинската ослободителна организација. Тоа е победа на правото, легитимитетот и борбата на нашиот палестински народ за ослободување и независност. Ерменија со овој чекор го следи примерот на Словенија, Шпанија, Ирска и Норвешка. Според републиките, ова е обид да се пренасочи вниманието за наоѓање политичко решение за војната на Блискиот исток. Словенечкиот парламент на почетокот на овој месец гласаше за признавање на Палестина. На оваа одлука, Израел имаше бурни реакции.